Со растот на новозаболени пациенти расти бројот на нови кластери. Дел од заразените се од ново формираните 6 кластери, а дел се инфицирале затоа што имале контакт со веќе заболени. Повеќето се контакти на веќе заболени лица, но има и нови кластери. Значи деновиве, последните деновиве имаме уште 6 нови кластери, затоа и бројката повеќе и се зголемува овие денови, а нормално дека има и многу контакти од тие што веќе порано биле заболени од оваа болест. Последните денови повеќето од инфицираните лица се од градот Тетово и новите кластери се, значи, во поголем број од град Тетово, има и од околните села, особено од општина Теарце. Граѓаните велат дека не се почитуваат здравствените препораки и сметаат дека за Тетово треба да се воведе карантин додека не се стабилизира состојбата. И треба карантин затоа што не слушаат луѓите, младите и така. Поготово 20 на дена. Значи овој пикот што ни се зголемува сега, ова е страшно од нашето невнимание. Или па од властите кои не одредуваат точни мерки, прецизни и исти да се применуваат. Сега кривицата секогаш спаѓа на граѓанинот, наводно тој секогаш е крив, а треба одговорно да се подели веројатно меѓу граѓанинот и власта која треба да апсолутно ординира точни мерки кои треба да се применуваат. Не носа маски. Тие им викаш носи маски, тие иде по кафечи, по капане. Од кризниот штаб на општина Тетово велат дека времето на карантини е завршено, бараат од граѓаните поголема свесност и да се соочат со реалноста дека треба да живеат со коронавирусот. Сличен совет даваат и здравствените работници. Почнеме да се навикнеме на вирусот, но не да го зголемиме интензитетот на вирусот, туку напротив со нашите мерки да го намалиме тој интензитет. Со новите 14 случаи во Тетовско, досега во овој регион има 229 случаи заразени со корона, од вкупно 31 кластер, од кои 21 лице починало, а над 80 се уште активни.